ВМРО-ДПМНЕ со интерпелација за министерот за здравство Арбен Таравари. По препукувањата по социјалните мрежи и повиците за одговорност на министерот, од ВМРО-ДПМНЕ денеска преку соопштение информираа дека поднеле интерпелација. Министерот Таравари е платен од граѓаните за да ги решава нивните проблеми и да придонесе за подобро здравство. Добро е Таравари да е повеќе на работа отколку на одмор за парите што ги зема. Добро е повеќе да сработи отколку да сурфа по интернет, но очајно е тоа што 2,5 месеци нема никаков резултат од неговата работа. Дали бил на плажа или не, дали бил во канцеларија или не, граѓаните не видоа резултат. Случајот кој граѓани го обелоденија, според кој девојче било испратено дома без да ѝ биде дијагностицирано слепо црево. Таравари се расправа на Фејсбук покажувајќи дека демонстрацијата на ароганција и суетата му се поважни од здравјето на граѓаните. Така беше и во случајот кога, знаејќи дека има непозната треска во Гостиварско, замина за САД, од каде, откако починаа двајца пациенти, повторно се расправаше на Фејсбук и префрлаше вина. Арбен Таравари е убедливо најлошиот министер за здравство кој македонските граѓани го виделе. За жал, со вакви трагедии кои ги има од ден на ден, тоа ќе го дознаеме сѐ повеќе и повеќе. Затоа поднесовме интерпелација за која треба да гласа секој пратеник без оглед на партиската определба, бидејќи здравјето на граѓаните е поважно од сѐ. Во Македонија веќе не смее да умираат луѓе поради хаосот кој го создава неспособниот Таравари. По обвинувањата, министерот за здравство согласи на својот Фејсбук профил, одговарајќи дека секојдневно е на работа во Гостивар и Скопје и дека ниеден ден не бил на одмор и токму дека ја очекува неговата интерпелација. Кажете која е пациентката што починала од труење на крвта, има ли име и презиме? Ако им треба, да се пријави во надлежните институции, да се превземат мерки. Меѓутоа и вие знаете дека нема таков случај. Вие немате кредибилитет и релевантност да зборувате за етика и морал. Ве слушавме цела година сѐ што сте местеле, апселе и краделе. Место да измислувате приказни за деца, почнете да се реформирате и да ги исчистите своите редови од криминалци и лопови, бидејќи знам дека и меѓу вас има чесни и добри луѓе, кои треба да ја водат конструктивната опозиција. И сосема на крај, ја чекам интерпелацијата, време е, напиша Таравари викендов на својот профил.